Крајниот исток ја доби првата земјоделска задруга која треба да донесе развој на земјоделието и сточарството, но и олеснување на земјоделската работа на земјоделците од Пијанец и Малеш. Делчевската задруга Пијанечка слива обединува 10 индивидуални земјоделци кои со себе носат вкупно 10 хектари земјоделска површина под житарици, 5 хектари овоштарници, 10 грла крупен добиток, 60 грла ситен и околу 700 кокошки. Сите земјоделски мали производители имаат проблеми при пласманот на земјоделските производи. И затоа, ако се окрупнат сите овие земјоделски стопанства, пласманот ќе иде многу полесно. Задругата веќе изготвила 2-годишен план за работа во кој ќе бидат искористени субвенционирањата од државата, која ги дава за набавка на опрема и изградба на инфраструктура во земјоделието. Имаме зацртано да набавиме 2 трактора со комплет приклучна механизација, набавка на 500 грла овци кои ќе бидат распределени во 5 земјоделски стопанства. Планираме од Тработивише до Драмче со тек на времето да изградиме 10 пумпни станици за систем кап по кап. Земјоделецот Драги Васев од Делчево 10 години интензивно работи со живинарската и фармата за свињи, но има и неколку хектари овошни насади. Како член на оваа задруга очекува зголемување на производството, но и полесен пристап до пазарот. На задругата ќе чекаме да видиме што може за дали и донесе. Ако механизација ни донесе, ако ни донесе некои други услови, ние само може да бидеме многу по-квалитетни. Плановите на првата земјоделска задруга во Делчево се насочени за освојување на странските пазари, а веќе се најавуваат и првите договори со купувачи од соседството. Но дали индивидуалните земјоделци од регионов ќе ја препознаат формулата за полесно освојување на пазарите преку здружување во задруги?